Идната недела, кога премиерот Зоран Заев и директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски ќе има средба, ќе се знае точно кој термин ќе биде одреден како нов датум за спроведување на пописот. Со порака за пролонгирање на пописот деновиве излезе и првиот човек на статистика Симовски, кој рече дека поради изборите во април не може да се одржи пописот и мора да се најде нов термин. Иако политерската средба Заев рече дека може да се направи напор да се постигне договор за законот и пописот да се одржи напролет, сега рече дека тоа треба да биде променето. Го кажав тоа заради тоа што идејата беше предвремени избори да имаме крајот на октомври, па можеме пролетта да одиме на попис. Веќе се губи шансата за напролет. Значи пред пописот, пред изборите е кампања. Не можете во кампања, за време на изборите не можете. После изборите треба влада, составува парламент да се конституира и тука се губи можноста. Јас понеделник или вторник ќе одржам состанок со директорот на Завод за статистика да се согласиме согласно Евростат правилата и така ќе ја донесеме одлуката. Пописот треба да се спроведе, јас верувам дека може да се спроведе, 2020 или 2021 година најдосно треба да се спроведе. Илија Димовски, кој е дел од работната група за усогласување на законот за попис, вели дека треба да биде спроведен во 2021 година, бидејќи според стандардите на Евростат, најголемата статистичка операција се спроведува на почеток на декада. Вели дека се уште немаат постигнато договор за законот, бидејќи, како што истакна, не наишле на подготвеност на власта да ги прифатат нивните забелешки, од кои едната се однесува и за методологијата на спроведувањето на пописот. Нашите забелешки одат во повеќе линии. Прво, бараме многу поголема транспарентност на датабазите кои што ги имаат институции. Че во Република Македонија, Фондот за здравство, Фондот за пензиско, Министерството за образование, Агенцијата за вработување, Министерството за внатрешни работи и други такви гломазни системи имаат многу детални податоци за активното население кое што живее во Република Македонија. Ние бараме тоа да биде транспарентно и да се искористи во процесот на пописот. Последниот попис е спроведен во 2002 година, што значи дека предстојното пребројување ќе ни се случи после нецели 20 години, откако во 2011 беше прекинат и од тогаш па наваму политичките партии никако да се договорат да донесат закон и да организираат спроведување на најголемата статистичка операција.